наместо решавање на отворените прашања, секојдневните меѓусебни обвинувања на власта и опозицијата се повеќе ги дезориентираат граѓаните, сметаат дел од познавачите. Ковид пандемијата, политичката енергетската криза, спорот со Бугарија се најчестите теми на политички препокувања кои според аналитичарите лошо влијаат на перцепцијата на граѓаните и за политичарите, но и воопшто водењето на државата. Податоците од последното истражување на Институтот за демократија и БИЕПАК покажуваат дека во земјава нема доверба во институциите, а дури 2/3 од граѓаните не им веруваат на политичарите. Дури 68% од испитаниците не им веруваат на политичарите. 59% имаат недоверба во владата, а дури 58% во судството. Можеме да ја бараме во самите институции, можеме да ја бараме политичарите, но со вакви лоши резултати прашањето како можат истите тие да придонесат за подобрување на имиџот на институциите. Така да постои одговорност на многу на многу нивоа. Не би можел сега да кажам кој е тоа специфично ниво, но очигледно треба да се врати тоа, да се работи на развивање на самите институции, за да можат тие и сами институции преку нели демократските процедури кои што постојат да одговорат на кризи. Кога наврата ќе тропнат проблеми, не треба да има надпревар, туку да се испорачаат резултати, смета поранишниот амбасадор Ѓорги Филипов. Како што вели, сите сме во иста таба. Политичките партии се уште не разбрале дека за некој работи не треба да има надпревар, туку соработка, по примерот на Германија. Да се користат моменти надворешно политички за лични овај или партиски промоции, а утре таа партија ќе се наоѓа во истиот лонец пак. Што се променило тоа? Тоа ништо не се променило. И ако некој биде виновен за воопшто, ако, како што некој тврда, дали ќе обстане Македонија, тоа ќе видат двете најголеми политички партии во Република Македонија. Истражувачите велат дека дезориентираноста на граѓаните во земјава ги води кон погрешен правец. Демократијата во време на кризи паѓа во втор план, а се повеќе расте тенденцијата граѓаните спасот за подобар живот да го бараат во авторитарен режим. Експертите порачуваат дека целата политичка елита во Македонија мора да посвети внимание на граѓанинот и место партиски да се посвети на државните интереси.